Вака, јас, ова ми е прва позиција, значи јавна позиција како министер, доаѓам од академија и од приватен сектор, и јас сум, знам дека јавноста е сензибилна од аспект на политичари, на креирање на политики, на корупција, на непотизам и така натаму. Значи, кога доаѓате во последната година од владење на еден, вие мора да бидете предпазливи и од аспект на креирање на инфраструктура, човечка инфраструктура во кабинетот. Значи, знаете дека законски министерот може да именува, тие не се вработени, тука се именувани лица во кои ще треба да ги следат политиките на министерот и на институцијата, додека вработените се внатре. Единствениот кабинет, ако повелете дојдете, во кој што ја одсликува реалноста во Македонија, е кабинетот на Министерството за информатичко и администрација, каде што внатре ги имате сите, од сите категории, значи експерти, од сите националности, така да јас се гордеам со тоа. На прашањето дали ми е зет, знаете, зет зависи во која, ние по принцип јас се шегувам, тоа е подкаст во кој што јас велам, шефот на кабинетот велам, он вели треба да ве правно да ве заштитиме, бидејќи сум експерти, доаѓам заради таа цел правно да ве заштитиме и вас и институцијата од правен аспект. Јас велам, освен тоа, ти си ми зет, затоа треба да ме заштитиш и затоа тоа е излезено надвор од контекст. Значи, тој не ми е ни зет на ќерка ми, ни на сестра ми, така да правно може да проверите или да креирате, да подигнете постапка, е све во ред, значи нема никаков тип на непотизам, он е зет на семејството, али уно не е мој зет, значи не на... И идејата е да имате луѓе околу вас во кои што се експерти и верувате во они билети, верувате, јас дневно подпишувам со десетици документи. И ако вие имате човек во кој што и како експерт, и како човек не верувате, тогаш вие ризикувате собствена кариера. Јас дојдов тука да бидам транспарентен, да ја отворам, да го отворам Министерството за граѓаните, бидејќи, впрочем, тоа и не е целта, затоа веќе тој кабинет има и подкаст, еден од подкастите ќе биде со новинарите, така да може таму и детално и документи да ви доставиме дека тука не постои ни непотизам, ни прекршување на некој закон. Значи, тоа лице што е шеф на кабинет не ви е роднина?